Тоа се има случено пред два дена и има се случено, се возено децата од 18 часот на рингшпилот. После два дена имат пријавено у МВР дека се има случено инцидент со падната шипка. Тоа е целосна дезинформација. Значи, тоа не е тачно. Децата се имат возено на рингшпило, 20 деца беа на рингшпил и додека се возеа, две деца, бутајќи се, се има едно дете повредено. Од страна луѓето што видеа малку крв, се исплашија и одма има повикано хитна помош. Додека стаса хитна помош, у меѓувремено, нашиот човек од тука што е, го има детето одведено во болница. Хитна помош дојде тука после 5 минути, 10 одма, дека има пријавено повик и на лице место се видеше дека нема ништо. Родителите на детето не беа уопште тука. Значи, настанот е пријавен после три дена, нити знаат што се има случено. Додека се фрлаа две деца, возеа се 20, се има едно дете повредено од тие две деца. И ние не можеме да гарантираме на децата додека се возат да седат мирни и тоа. Тоа се има случено малку поише пати, ама сега не знам зашто стана овакви зврчки за една посекотина од две копчи. Полицијата дојде и констатира дека нема повреди на лице место, дека ништо нема дефект на рингшпилот, дека е се исправно, исправна состојба и наставивме да си работиме како што работиме и секој ден. Местото е приватно, ама си имаме и со приватно лице склучено договор и си имаме и со општина склучено договор. Како и секоја година, ние сме 20 години тука работиме, секоја година работиме тука од 1 април до некаде 20 август, до 1 септември си имаме склучено договор.